А пензионерите со 20.000 дека ќе преживее. Дека двојца човеци, дека ќе искочиш на крај. И штипските пензионери бараат линеарно покачување на пензиите од септември. Бараат од надлежните власти да го воведат линеарното покачување на пензиите, кое би значело од септември оваа година. Тие нагласуваат дека со зголемените трошоци за живот, нивните пензии не се доволни да го покријат основниот животен стандард. Според нив, зголемувањето е неопходно со оглед фактот високите цени во маркетите. Подобро е реално. На сите еднакво се качува, а процентуално ќе биде само тие што имаат 50, 100.000, ќе се каче 5, 6, а тие што имаат минимално 500 денара. А и тај работил, а во продавницата е за секој исто. Затоа треба да си биде со текот на времето, за да се стаса до према многу трошко и тоа е секојдневно. Значи не можеш да му најдеш крај. Линеарно. Подобро ли? Подобро е. И па еднакво на сите треба да биде. Треба исто да биде, оти некој зима 30, на него ќе биде после 40, 50, а тај што зима 20, ќе зима 22.000. И не е у ред. А вака барем на сите, толку, толку. По две. Со оглед на тешкото време, треба да речеме да се биде линеарно. Ако наместо на некој 3.500 да се качи на некој 500, 600 динара, нека се реши да речеме по 2000 динара, најдобро било. Меѓутоа, и тоа не е во ред. Оти не е во ред, некој што се залагал преку 40 години работил и некој што со судни маки едва истекнал 15 години работен стаж, да бидат у исти кош, значи сепак не е тоа. Тие изреки дека земал поголема плата, на позиција бил, меѓутоа за неговата позиција, неговите родители на тај човек се инвестирале. Пензионерите велат дека цените во маркетите се оган скапи, а покачените пензии од октомври и март доаѓаат капа за глава. Ситуацијата не е добра од тој аспект што ќе бараме, ќе ги покачат и платите и пензиите. Што сме постигнале за две недели, сакаш не сакаш, у трговијата сите производи, сета стока, сета вредност на стоката, повторно ќе се накачи. Ќе дојдеме у ситуација за месец дена или за наредните избори, па да бараме покачување, пак ќе се накаче и па, значи, влегуваме во еден зачаран круг, кај што, да речеме, се ствара една неконтролирана инфлација. Значи, тоа не е решение. Цените треба да се замрзнат. Они ги качуваат цените, а пензиите не ги качуваат. Улегнеме, прошетаме, видиме ептен нешто што треба да земеме и тоа е. И па и со празни раци, што појдеш со 500 динара, што ќе земеш? Нема ни едно кисенце нешто да земеш, 1 кило месо ќе земеш и толку ќе си искочиш. Значи, 2000 издеја со ова покачување секојдневно што се качува. Треба да се најде една средина, према не они качат, додека да се онеде, изеде ги инфлацијата. Инаку пензионерите апелираат до надлежните институции да ги разгледаат нивните барања и да донесат одлука која ќе го подобри нивниот животен стандард. Пензионерите се надеваат дека нивниот глас ќе биде слушнат и дека ќе се најде решение за оваа актуелна ситуација.